Dobra večer, poštovani gledači, vreme je za Zaspi ako možeš od Dragan Milosavljević i Goran Momirovski. Na početok nas i te graje i na Republika Makedonija, den go čestitame golemiot praznik, denotna makedonskata revolucionerna borba, 130 godini od osnovanjeta na revolucionernata organizacija. Večerva naš gostin, не само заради таа прилика, е долгогодишниот амбасадор, поранешен председател на Генералното собрание на Уединетите нации, господин Срдјан Керим. Добра вечер. Добра вечер. И јас се придружувам, Драган, на вашата честитка, на сите граѓани на Република Македонија. Им го честитам од се срце овој празник. Тоа е нашата историја, која е напишана со крв и со знаење и со упорност. И овие 130 години сепак треба да се одбележуваат на начин кој го изразува достоинството и на овој народ наш и на сите граѓани на нашата држава, како што сите други земји во светот водат сметка пред се за собственото достоинство, така и ние треба тоа секогаш да го чиниме и според тоа и да мериме кој ни е пријател, а кој не ни е. Одека се наметнавте неколку дилеми, морам да ве прашам. Прво, се вчудоневидев кога разбрав денеска дека ниту еден од врвните македонски функционери, шеф на држава, шеф на влада, високи представници на владата, воопшто не присуствувале на одбележувањето на овој јубилеј 130 години. Не, јас колку што знам, беше и на алфако гледав тоа на нашите вести, Роберт Алагиозовски, цеке... ставаше некој листата, некои луѓе од вториот ешалон, условно кажано. Или дури третиот. Или од третиот. Немаше воопшто луѓе од... Што е навистина фацинантно во негативен... Но 130 години, ова е јубилеј. Јубилеј? Амбасадор, ако ми дозволите. Дајте отворено да разговараме. Ја мислам дека некои луѓе се уште живеат во шаблони и клишеја и мислат дека ова е празник на ВМРО, ДПМН, а не на целата држава. Што е фатална и глупава грешка и гледање на работите. Ова е празник на македонскиот народ и сите граѓани на Република Македонија, бидејќи покрај македонците на оваа територија живееле и други, и турци, и албанци, и срби. Не знаеме, да не ги набројуваме сите народи и народности. И сите тие биле дел на таа историја и учествувале во тие во станија, во тие настани. И ние нема никогаш да бидеме она што треба да бидеме нација, се додека се делиме по вакви основи. Мора да се прекине со тие поделби, а ова денес што се случило е дел сепак на тие прикриени поделби кои ни го нарушуваат националното единство, а со самото тоа ни слабеат и меѓународната позиција. Каде што вие сте... човек што извонредно добро ја познава од секој аспект. Многумина, не многумина, може би малку се, но доволно силни, да тврдат дека Македонија всушност почнува приказната македонска од 1944 година, а еве тука имаме земнички став, дека всушност формалната приказна, формалниот почеток на битка за независна држава почнува од пред 130 година денешен ден. И предходно имало обиди нели за македонска крија македонска нација, македонска државност, но и тоа, ова е првата формална, нели? Добро, имаме востание предходно. Крезденското востание предходно, не знам, Розлавичкото, меѓутоа, ова е прва организирана структура која што се поставува со конкретна цел. Да. И не само тоа, историски гледано, тоа е после Берлинскиот конгрес, кога се обидуваат да не избришат за секогаш од историјата, да бидеме непостоечки народ, така што има и тој контекст, но велам, суштината на ова е, ако сакаме да спречиме некој нон-стоп да не прикажува и презентира како вештачка измислена на Тито нација од 44 година, тогаш треба да бидеме свесни дека овие 130 години, овој празник, тој континуитет, без оглед дали е од лево, од десно, дали едните биле, не знам, конзервативци, другите десничари, третиве комунисти, четвртите социјалисти, дека сме едно
i mora me da vide me to je jedno izrazeno niz nacija. Zato site големи народи, па и помалите, во историјата тежнееле и успевале да изградат нација. Целиот 19. век, прочем, е век на градење на нации. Така да речеме nation building. Па и нашите соседи, и грците, и бугарите, и албанците, и другите, го имаат така, па и србите со востанијата од нели почетокот на 19-тиот век. Од 1804-14 година. Е, но... според тоа, ја не гледам зошто ние би се однесувале различно, но самите тоа си го правиме. Е, тука е се прашањето. Зошто се доведеме во ситуација да ние на 130 години од формалниот почеток, формалната битка за македонска државност, да се објаснуваме, да речам, со Европската Унија, дека ние всушност сме постари од 1904 година. Ја тука, амбасадоре, не можам да се снајдам во оваа ситуација. Вие сте многу поискусен, многу повеќе знаете, ги знаете меѓународните прилики, контекстот во кој што се води оваа битка. Каде сгрешивме? Сгрешивме во тоа што нашата дипломатија во целиот овој период од 30 години и повеќе од 30, веќе 32 години, не ја екипиравме, не ја истренировме, не ја ориентиравме, не ја насочувавме токму овие прашања да ги проблематизира, да ги презентира и да ги аргументира со своите соговорници низ цел свет. Тоа што на други им треба со еден збор и една реченица да го направат, нас ни треба томови на книги и разговори. Ја која бев амбасадор во Германија 6 години и 10 месеци, 3750 луѓе запознав и контактирав. Зошто? Па едноставно за тоа, за да ја презентирам Македонија, да им дадам слика онаква како што одговара на нашите национални интереси, на она што се наши потреби и начин да се презентираме пред светот, а не да не гледаат ни филтери. Цело време го зборував тоа. Нас не гледале секогаш или ни српски филтер, или ни бугарски филтер, или ни грчки филтер, или ни албански филтер, било турски, сите филтери низ историјата. Тоа што ние сме од сите европски народи, може би последниот или предпоследниот, што извојувал собствена држава, тоа не значи дека треба да бидеме инфериорни и поинаку третирани од другите. Имате народи 10 пати поголеми од нас, како курдите, па нема држава и да не набројувам трети, четврти, пети и други, тоа не ни битно за нас. Битно е дека сега, кога веќе имаме држава, треба да знаеме самите да ги поставуваме работите така да го браниме тој дигнитет. А дигнитетот вака нема да се брани се додека поделбите се поважни од националниот интерес. Денеска се ногаме во една абсурдна ситуација во која што опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, а добро забележав, тоа не е ден на ВМРО-ДПМНЕ, ова е ден на иако така се нарекува, голем дел не, така се нарекува. Организираше... Од злоба или од поддршка, да, така се нарекува. Тоа, да, опозицијската ВМРО-ДПМНЕ организираше настани на градскиот площад, со говори, со сценски настапи и така натаму, власта се задоволи со една штура формалност и ништо повеќе од тоа. Дури и по обичај, ово мора да го кажеме, по обичај, сите празници, сериозни празници во Македонија, ако постојат несериозни, поминуваат само формално. Се избегнува името Македонија во нив, се избегнува конкретната порака на самиот празник, 11. октомври така помина, Илинден така помина, полјаволите. Па токму затоа ви велам, затоа што латентно, некако подскриено со разни, ако смеам тој израз да го употребам, трикчиња, се поделија и празниците. Демек, 11. октомври е празник на СДСМ, што не е. Ама не е, не може да биде. Па велам, не е. Апсолутно не е и не може да биде. Не може да биде легитимен наследник на 11. октомври СДСМ, затоа што востанијето го дигнале
građani, ljudje, Makedonci, imalo i Albanci, Turci i drugi, no to je vostanje na makedonski narod во втората светска војна и наше определување за силите на алијансата против фашизмот. Против фашизмот. Тоа е поентата на 11 октомври и врзувањето за Асном. Па и во Асном луѓето што седеле не биле сите врзани за СДСМ. Знаеме по профил. Нити за партизанското движење. Илинденцима. Значи, поентата е во континуитетот. Подвлекувам континуитетот од 130 години, треба континуитетот да се следи. А не да се вика ово е нивниот празник, ово е нашиот. Не, сите се наши празници, треба да видат, така треба да ги обележуваме, така која ќе се однесуваме. Нема да можат од надвор, ни соседи, ни регион, ни било кој, да не третира онака како што не третира и вака бавно и со големи тешкоти да ги остваруваме нашите национални интереси и цели кои сме ги поставиле. Мала само една дистракција, условно кажано, рековте 3750 луѓе се запознале во Германија, односно се разговарале со нив за македонското прашање. Таму сте биле, речеси, 7 години, тоа му дојга отприлика по 20 дневно. По 20 луѓе дневно. Различни луѓе, зборуваме за 20 различни луѓе. 7 состаноци у просек дневно држев во работно време, а профилот на овие луѓе што ги спомнувате, да се разбереме, да не биде погрешно сфатено, не беа политичари само. Политичари, дипломати, бизнисмени, научници, интелектуалци, новинари, спортисти, познати. 90 интервјуа за време на 3-месечната војна во Косово на медиумите германски одржав. Зошто? Едноставно, за да им ставам до знаење на германската јавност и на луѓето, дека Германија мора многу да се ангажира и да помогне на Македонија да се излече од кризата на бегалците, како што беше створена на теренот овде од Блаце, низ цела Македонија. 99-та година, 360.000 луѓе поминаа низ Македонија тогаш. И тогаш, која им зборував на германците, за да разбере обичниот граѓанин на телевизија, на државна телевизија, на интервју, те уклучуваат директно. И ти дават 20 секунди, не можеш ти на германска телевизија саат време да збориш. И му објаснив дека 50.000 души, вика, па добро, вика, 50.000 души. Па викам, 50.000 души у Блаце е како кај вас 10 милиона да ви дојат, бегалци да ви се појават одеднаш. Викам, тоа е пропорцијата. Според тоа, треба да сватите колку е драматична ситуацијата. И тогаш интервенираше и спикер, таа водителката, што ги води вестите, рече, впрочем, вика, колку е драматична ситуацијата, можете да сватите што амбасадорот го барал канцеларот у 5.15 изутрина. Ја го барав Герхард Шредер у 5.15 на телефон. Да му кажам подитно Рудолф Шарпинг, министерот за одбрана, да ги дига авионите на Бундесвер и да транспортираат за Скопје и за Блаце, кебиња, шатори, вода, храна и се друго што не можевме сами да издржиме. А цела ноќ предходно од 1 до 4 зборував со претседател Григоров, со премиерот, со сите како да се организираме големиве земји да ни помогнат, затоа што ние па, од друга страна, му бевме сојузник на НАТО поголем отколку некои земји членки на НАТО кои спиеа во тоа време. Да. Може ли, многу интересни времења, 99-та година, Косовската криза, јас тогаш работев за Високиот комисариат за Обединетите нации, тогаш порт пароли, отприлика ги знам работите од натре како се случува. Тогаш се роди звездата на Борис Трајковски, кога кажа во Скопје, ако толку ви е важно, донесете ги авионите и однесете ги бегалците. Да. Што подоцна интересно се случи. Едно од најголемите меѓународни евакуации на бегалци во светот. Тогаш беше Борис Трајковски заменик министр за надворешни. Заменик за надворешни. Може ли да ве прашам нешто што претходно сме дипломатијата? Сте биле и министр за надворешни работи, сте биле и во Обединетите нации, председател на Генерално собрание.
Амбасадор сте биле, знаете како функционира дипломатијата. Може дипломатијата да направи нешто, да презентира, да промовира, да аргументира, да дебатира во светски рамки, ако нема политичка волја од нивните шефови. Нема во моментов, не сакам сега да именувам лично дипломати, меѓутоа имаме Советна Европа во Страсбур, каде што нели се е под ингеренција тамо судот за човекови права, 14 преседува пред Бугарија. Ние не сме слушнале една изјава дека Бугарија треба да ги почитува подпишаните документи за пристапување кон Советна Европа, што во исто време се критериуми за членство во Европската Унија. Се ова е пример само за Советна Европа. Многу такви земји има, каде што ние глас не слушаме од амбасадорите. Вас ве слушам, јас 30 години ве следам како новинар и секогаш сум слушал и во Обединетите нации, во Њујорк, и во Германија. Може ли без политичка волја дипломатијата да профункционира? Апсолутно не. И не само тоа, туку амбасадор не може да биде никој кој прво не ја познава земјата тотално. Значи, се треба да знаеш за земјата каде што те акредитирале, каде што те испратиле. Вклучувајќи го и јазикот нејзин да го зборуваш суверено, така добро да домакините бидат импресионирани и со тој дел на твојата појава и твоето делување. Второ, покрај таа компетентност, ти мораш да имаш добро развиени политички рефлекси за да знаеш кога да настапуваш и како да настапуваш. Ние имавме друг тип на проблеми. Наши амбасадори, наместо тамо каде што се акредитирани да се борат за интересите на Македонија, од тамо се допишува овде и ја коментира внатрешната ситуација. Амбасадор не смее да си дозволува да навлегува, да коментира, да учествува у внатрешни политички расправи. Никако. Имаме еден таков пример, минатаа недела Мария Ефремова во Ватикан се вклучи, стави лајк на претседателот Пендаровски кој што се пресметуваше со опозицијата, со Орсисија Мицковски. Еден мал скандал што малкумина го забележа. Сега вие го кажувате токму тоа дека Ефремова амбасадорката не смела да го направи тоа. Може ли такво нешто да се случува, да нема дисциплина во дипломатијата? Таму има хиерархија, субординација? Тоа е проблем на Министерството. Затоа што амбасадорите мора да имаат од Министерството многу јасни инструкции што и докаде можат да идат, што не смеат да прават. Тоа недостасува. Недостасува исто така вкрстување на информации меѓу амбасадорите во различни земји. Кога имаш ваква ситуација, како што е, например, Украина, мораш да имаш многу добра координација на амбасадата во Полска, Украина, Естонија, Германија, Шведска, Германија и така натаму, да не ги набројуваме се сите земји. И тоа нема. Дар нема во МНР некој сектор, Европска Унија, и, не знам... Има, ама меѓутоа јас слушам од амбасадорите дека нема доволно такви вкрстени информации и можности да се синхронизираат нивните активности и тоа апсолутно не може да биде добро и не може да им служи на амбасадорите како, да кажам, еден фундус, како основа за нивно делување. И ја не сакам тука на ниједен амбасадор алиби да му давам, меѓутоа многу е важно како Министерството се поставува во тој дел и како ги насочува работите и како ги држи амбасадорите во тек и обратно амбасадорите да даваат отчет, за да се не може да се дозволи Министерството, например, да нашиот амбасадор биде единствениот што не бил на подготвителниот состанок на Советот на председатели на Генерално собрание во Њујорк. Свикање состанок, 25 има живи председатели на Генерално собрание, меѓу нив и јас. Од 25-те држави, чии се тие, нели, представници, да така кажам, само нашиот амбасадор не бил. Фрчковски, да.
Ja nema da go kažem ime to. Ja nemam ništa sa, ja nemam ništa sa nego lično da razgovaram po to prašanje. Ja razgovaram sa našim postojan predstavnik vo New York. To je njegova zadača politička i diplomatska. Niti bil, niti pa se pardonirao. Samo Makedonija samo nema svoje predstavnike. Nema, da, da. U isto, situacija ta, koga imame seriozen konflikt. Isto to se sluči i vo selu se. Samo ja od predsjedatelite ne bev vo selu. E, ovdje sve morame da me prašam. Zato što, da, zato što se nema navodno pari. I ni objasnuvanje, ni pari, no ja učestvujem na Zoom. I to na Zoom tako što бев единствениот што беше преку Zoom и тоа, бидејќи е 7 саата разлика меѓу Сеул и Скопје, ја четвртокот и петокот од 3 сабајле до 7 сабајле бев на конференција учествував во Сеул онлайн. За тие што не знаат, само да кажеме, дека се работи за тело на Обединетите нации, кое што се состанува два пати во годината и тело кое што во последниве 12 години учесниците значи, во тоа тело практично го воделе Генералното собрание на Обединетите нации. Значи, луѓе кои што имаат директен увид во сите светски проблеми. Но, само така да го кажам. Тело, а не некој ад хок средба на луѓе што немаат што да прават во животот. Па... Значи, тело кое што подготвува некаква рамка за делувањето на другите делови од Македонија. Мене ме се извинувам што се смеам, меѓутоа Македонија беше единствената што не е за сходно да ви испрати вас да плати тоа што треба да се плати до сел, предпоставувам скапо било и ве и дозволија претседателот на Генералното собрание да се добро и да речеме прави Македонија да речеме да се обрати преку Zoom. Да, па немаше друг начин и организаторите го, тоа го направија затоа што не сакаа да ме спречат да си го остварам своето право да учествувам рамноправно со сите други председатели. Јасно е, но амбасадор, во работењето на тој советодавен форум, тој е највисокото советодавно тело на Обединетите нации. Значи нема 3000 евра од прилика се карикирам, а има и 1.500.000 евра за реконструирање на салата Борис Трајковски за Опсе некаква завршна конференција. Но, буриме за неколку илјади евра зборуваме. Амбасадоре, може би ви било незгодно лично, ама мора да ви било срам во име на државата. Па видите, да ви кажам, ја не сум од тие типови што ќе се задоволи со лелекање и врискање. Туку едноставно обврската си ја презедов. Не само што ја презедов, ја имав и многу важна улога на седницата на Советот, бидејќи најчувствителното, најтешкото прашање кое се расправаше, имаше три точки на дневен ред. Еден беше ревитализација на Генералното собрание, второ беше Украина и трето Газа. Увод и нон-пейпер за Газа бев замолен јас да подготвам, ја го подготвив, ја им го дадов тамо, се расправаш, ја не ме присутен. Значи, сакаме да прозговорам малку во детали околу нон-пеперот, еве го имаме во рака, но предходно сега да ме прашам, не бевте во таа делегација на Македонија на Генерално собрание во септември во Њујорк, иако делегацијата на Македонија проеше 42 члена, мислам. Вие не бевте меѓу нив? Не. Не бев ни поканет, нити известен, нити па добив согласност да учествувам на подготвителната средба на Советот на председатели која се одржа и консултација. И тогаш не, и тогаш не бе. Значи, затоа човек... што немаше пари ни тогаш, нема ни сега. И кој знае до кога ќе нема. Не, веројатно за вас нема пари. Пари во МНР се трошат на агро, што се вели. Значи, човек што го знае системот на Обединетите нации подобро од било кој друг во Македонија, човек кој што има, предоставам, стотици луѓе, се уште се на врвни позиции во светската организација, и вие не го користите него, носите некои луѓе тамо кои што се, да речам, залутани, а за амбасадорот Керим нема место. Малку, не сакам да се смеам се овде. Тажно, не е смешна работа, тажна е ситуацијата. А во исто време, вие сте член на Стратешкиот совет на Министерот за надворешни работи Бојер Османи. Да, па дотолку повеќе и ме чуди зошто се случуваат овие работи, што се случуваат. Но, реков, без оглед на се и на околностите, ја не сум човек кој се вади
на околностите. Има една позната изрека на Джордж Бернард Шо, кој е еден од најмудрите, најпаметните луѓе кои сум ги читал во животот, кој вели, кога ќе станеш изутрина, не размислувај какви околности те чекаат, туку создавај ги сам. Така и ја едноставно не сакав да се вадам, да си најдам алиби, да кажам не ми паѓа на памет да станам у 3 на сабајле и до 7 да седам на компјутер за да учествувам, ќе си спијам, нема да учествувам у село, бидејќи ме спречуваат во тоа. Не. Ја учествував и не само што учествував, и реков тој нон-пейпер, тоа беше единствениот документ кој еден председател на Генерално собрание го поднесе на заседанието и се расправаше за него. Може ли малку да влеземе сега малку по-конкретно во тоа, бидејќи и нас многу не интересира, да не забораваме, вие бевте кај нас кога почнуваше конфликтот во Украина и тогаш излеговте со прилично директни и смели тези што останаа запазени во јавноста. И сега не верувам дека има некој гледачите што нас не следва, што не ја знаат ситуацијата околу Газа. Тамо е страшно кровопролевање. Израел се уште не ја започнало на директна офанзива, влез во на територијата на Газа, копнена. Последната информација е дека американците барале да се одложи. Меѓутоа, тоа е веројатно прашање на време. И навистина, многу контрадикторни информации доаѓаат од сите страни. Едни се трудат да овозможат, ако не мир, она си све што се нарекува, туку барем привремено за да влезат, не знам, конвоите на хуманитарна помош, така натаму. Други верат, мора да се заврши работата до крај. Израел оди до тоа дека мора да го уништи Хамас целосно, што е, нели, прашање дали е воопшто возможно. И во такви околности, на оваа седница на телото на Обединените нации, вие излегувате со нон-пейпер во кој што предлагате известна солуција за проблемот. Што е, повторно ќе речам, смело. Не сте представник на Соединените Американски држави, не знам, на Русија, на Кина, туку сепак сте од Македонија. Па видите, јас таму настапувам како председател на едно од 78-те заседанија на Генералното собрание, а Генералното собрание апсолутно има многу големи ингеренции кога станува прашање за мирот и безбедноста во светот. И јас сметав дека само едно целосно, издржано, дипломатско решение и пристап може од овој спирален конфликт и од овој ендек у кој западна односот на Израел со палестинците да се најде решение. Решението го формулирав уште у време кога бев кандидат за генерален секретар на Обединените нации, зашто тогаш имавме интервјуа и средби и разговори со земите членки. Зборите 2014-15? Да, 2015-2016. И во тоа време го формулирав принципот безбедност за државност. При тоа го користев како предходно успешен пример принципот земја за мир. Land for Peace беше основата на помирувањето и на стабилизирање на односите на Египет и Израел. И сведоци сме ден денес дека тоа држи. Да. За да се држи и односот меѓу Израел и палестинците во мир, да биде тој издржлив мир, да биде целовит, мора да се има некој принцип кој е прифатлив за двете страни. А тоа е безбедност, затоа што се работи за безбедноста на Израел, таа мора да биде загарантирана на државата Израел и на израелците, а на палестинците да им биде загарантирана државноста, затоа што уште од 47 и 48 година постојат резолуции и одлуки на Обединените нации за формирање на две држави на она што беше подраче тогаш наречено со еден збор Палестина. Значи, на плото, на почвата на Палестина требаше да има две држави. Додека тоа не биде така, ние ќе имаме вакви ситуации. Ова е многу лоша ситуација, многу комплицирана и двете страни, според мене, прават сериозни грешки. А убиства на невини луѓе, злочини,
кој во секоја конвенција до сега усвоена, која станува збор за војни, се осудуваат, се санкционираат, е една работа, друга работа е каде ова води. И ако се претвори ова у игра на осуди, на постапки, кои колку невини луѓе убил на другата страна, тоа ќе нема крај и тоа ќе се сведе на пропагандна војна. Никому не треба пропагандна војна. На сите им треба да се обезбеди деескалација на конфликтот прво, второ, да се обезбеди безусловно хуманитарна помош. Зашто тамо страдаат жени, деца, старци, немоќни луѓе. Преку 2 милиони луѓе. Да, тие две работи мора да се обезбедат. Под итно, ако се навистина сака да се стабилизира ситуацијата. И трето, што најважно, мора генералниот секретар заедно со свој пратеник или пратеници, треба да одлучат они, да одат тамо и да преговараат паралелно со израелците и со палестинската страна кои мерки на меѓусобна доверба можат да се усвојат за да се смири прво ситуацијата, а друго да се седне сериозно на маса и да се преговара на база на овој принцип што го спомнав. И последно да спомнам у тој контекст. Мојот предлог да се држи специјално заседание на Генералното собрание беше едногласно усвоен во Сеул и ќе се држи во среда. Да. Сега, затоа што реков дека нема време за чекање. Секој ден е голем, го зголемува проблемот и тоа прогресивно и не треба да се дозволи на генералите и на војниците да ја водат оваа битка. Ова мора да се претвори во голема дипломатска битка, за да не се претвори во голема војна. Имам проценки дека може, ако се истргне од контрола ова, да стане многу голема војна, не само меѓу Израел и Хамас, како тоа сега се формулира, туку меѓу Израел и повеќе други држави, и тука може и Америка да биде вовлечена, и кој знае докаде работата може да отиде ако се истргне од контрола, и затоа велам, сега повеќе од никогаш дипломатијата треба да биде во прв план. Тоа го зборувавте за Украина, морам да признам. Актуалната ситуација е, повторно за тие што не знаат, Израел ги нападја палестинците, односно Хамас во Газа, меѓуто и на Западниот брег. Се судира со Хезболах во Либан. Ги нападја обично аеродромите во Сирија, бидејќи од тамо очигледно дадат напади кон Израел. Иран стои во позадина како подршка на палестинците, додека американците испратија два носачи на авиони. Има сега Ирак, има напади на американски стига, бази, да. Од Јемен стигаат ракети. Јемен успеа да нападја, точно. Талибаните сакаа да поминат преку Иран да дојдат, значи една многу комплицирана ситуација. Во која што американците праќаат носачи на авиони, сега мислам Езенхајер го праќаат. Носачот на авиони, тоа е огромна сила што е. И Кина испрати свој голем воен, најголем бродови испрати Кина, да. Најголемиот воен број испрати Кина. Меѓутоа се најдовме некако нагло во ситуација, нагло. Тамо постојано е конфликт, постојано, меѓутоа секогаш е нели тензијата од ниска кон средна. И сега нагло го експлодирало нешто огромно, нешто неочекувано за сите. Освен за тие што знаат што сакале да направат. Објективно Хамас нападна прв. Тоа е фактичка состојба. Тоа воопшто не е дискутабилно, тоа е јасно. И јасно е дека таа провокација и тој напад има и своја позадина. Некој сакал да постигне една цел, тоа е да го дестабилизира Израел, да ја доведе во прашање неговата безбедност и на тој начин да создава терен, да отвара простор за правење на палестинска држава со сила. И затоа велам, се додека, и овие што рековте, дали изненада се случило тоа, дали спонтано, не. Ова е многу едноставно. Ова е све последица на она што недостасува, а тоа е недостасува дипломатија, сериозна дипломатија која е фундирана на принципи, на добро разработен план, на она што се направи меѓу Египет и Израел.
Sjetite se koliko vojni imaš među Egipat i Izrael. U 30 godini pet vojni se vode. I sedo deka ne se shvati, deka mora da se sedne, da se pregovara, da se napravi jedan celosen koncept, se napravi, se usvoji i eve, nema... Оставате ли на вашиот non paper простор околу границите, бидејќи јасно дека безбедно за државност, значи дека палестинците дефинитивно треба да добијат таа државност. Меѓутоа, ако не се лажам, арапските земји, Турција, Чина, Русија и Кина се залагаат за државност на Палестина во границите од 1967 година. Па тоа е во, ја не знам колку резолуции да ви кажам, ако не 20, 30, 50 резолуции на Генералното собрание заклучено и усвоено и прифатено. Но никогаш не се случи. Но никогаш не се случи, но како проаѓа времето, се разбира, се менуваат и околностите, и односот на силите, и многу други фактори влијаат. Но во секој случај, мора да има некоја палестинска држава која ќе има своја територијална целовитост. Ова што го имаме сега, на ништо не личи. Тука е проблемот со западниот брег и Газа се одвоени. Па, затоа велам, треба еден од проблемите. Да, да, еден од проблемите. Проблемот се разбира Ерусалим. Израел не сака да го отстапи источен дел од Ерусалим никако на палестинците. Палестинците не сакаат ни по точка разно да заборават на источен прелазок. Ерусалим го смета за свој главен град. Значи, па сите тие прашања укажуваат дека треба да се организира една сериозна меѓународна конференција со учество на сите, ја таму и ги набројувам, сите можни учесници тамо. Видите, фактот што неодамна односите меѓу Саудиска Арабија и Израел се нормализираа од една страна. Од друга страна, односите меѓу Саудиска Арабија и Иран беше голема надеж, барем ја од дипломатска гледна точка го анализирам, дека ќе може да се направи мост, така наречен дупли мост. Наместо да продолжиме по тој пат, сега се враќаме 10 чекори на назад. Саудиска Арабија ги прекина разговорите со Израел. Да, затоа што сега Израел е во војна. И главна точка на прекршување на тој договор конечен беше токму палестинското прашање. Така е. Се назве. И затоа велам, сите тие земји мора да учествуваат на една таква конференција. Само по себе се подразбира петте постојани земји членки на Обединетите нации и уште некои други земји членки на Обединетите нации кои можат со своето присуство, со својата сила, со своите можности да придонесат една таква конференција. Јас ја нареков условно конференција од типот на нашата Европска конференција за безбедност и соработка, да не беше таа конференција. Избројат за КЕПС Хелсинки, нели ОПСЕ? Да, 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 сега е ОПСЕ. Да, сега ОПСЕ. Избројат за структурата на ОПСЕ. Да, да, абсолютно. Структурата и логиката на ОПСЕ. Па да не беше тоа, нема никој да се обединеш. Па не откривате да топла разберем. Вода, меѓутоа нудите решение кој што веќе дале резултат. Абсолютно, па и не требате да бидете претенциозни. Ја нити нудам кристална кугла, нити нудам некое чудо трикови на волшебници, мадионичари, туку познати дипломатски узанси, принципи, кои треба само да се склопат во една кохерентна целина и да се понудат и сериозно за нив да се разговара. Но морам да ве прашам. Вие сте времен дипломат, сте поминали и сите и решето, народски кажано. И самиот рековте, за македонскиот случај, не може дипломатија да функционира ако нема политичка волја. Исто на светски ранки, постои ли според вас реална политичка волја кај топ 3, топ 5 земјите во светот за ова нешто да се случи? Па прво, има проблем во нивните меѓусебни односи, што е голем хендикеп сега. Сега е тоа голем Русија хендикеп. Русија поднесе резолуција во Обединетите нации, Америка ја блокираш, например. Прво е тоа. Второ, постои сериозен проблем и разлики во гледањето на трите овие земји кои ги сега спомнавте, а има и други кои се важни и кои исто имаат свои гледања. Како треба да изгледа мултилатерализмот денес?
а со самото тоа и Обединетите нации. Дали воопшто е можно да функционираат тие организации вака како што се поставени и што тоа значи? Гледајте, се одби во Советот за безбедност лесно и веднаш, да така кажам, грубо, рускиот предлог на резолуција, меѓутоа бразилскиот не. Се расправаше за бразилскиот, зашто Бразилија сеја непостојана членка, да. Членка, али влијателна земја, голема земја и претендент да биде утре и постојана членка. И ја не гледам причина зашто не би била, зашто Јужна Америка и Латинска Америка нема ни еден представник меѓу постојаните земји членки. Тука се зборува и за Германија, и за Јапонија. Па да, ама се зборува. Ја имам и морално, и политичко право тоа прашање нон-стоп да го проблематизирам од една единствена причина. Во моје време, која бев председател на Генерално собрание, на 62-то Генерално собрание, беше усвоена единствената резолуција од страна на сите земји членки, тогаш 192 беа, со која се одлучи од разговори околу проширувањето на Советот за безбедност да се премине на преговори. Тоа е огромна квалитативна разлика. За жал, од тогаш до сега, бебето што се роди тогаш, уште не е проводен. Во Скопје, не, сега има 16 години. Не. Ама не е продено. Ќе заврши гимназија. Вистинско бебе, викам човек. А ние не сме мрднале од таа одлука и таа резолуција 2008 до сега. Преговорите се вртат во круг. Не е постигнат ни еден конкретен договор, што не е добро. Да се вратиме, може ли малку на Газа и вашиот нон-пейпер? Многу интересен, морам да признам. И би рекол вака навидум реален. Меѓутоа, ОПСЕ, Хелсинскиот, тоа е договор, 74-та година. 75-та, по после у Париз, повелбата се усвои 90-та. Да. 15 години се случува кога во Европа има поделеност, нели, источно-западна Германија, има неколку кризни ситуации, меѓутоа нема војни. Ние сега зборуваме овде, сега ова изгледа како вашиот non-paper, public vetting му правиме се, ова јавно го анализираме, ќе си дозволиме, нели, во интерес на гледачите. Во моментов, во овој дел од светот, во овој дел, кој ќе речам, нели, Евразија, Блиски Исток, се случуваат две големи војни, какви што долго време немало во светската историја, модерната. Украина и Газа, кој сакат, како сака да рече, во Газа има војна. Значи, апсолутно. Значи, не е судир меѓу Хамас и Израел. Не. Е војна. И навистина, доколку овој ваш non-paper успе да го види светлото на денот практично зборам и да се случи нешто, ќе влие не само на Газа, не само на Палестина, не само на Израел, ќе влие и на односите околу Украина. Според мене, Украина е многу посложена и покомплицирана ситуација и многу потежок конфликт за решавање. Во исто време, Хамас, па и палестинските власти дадува поддршка на Русија. Русија да биде таа која што може да направи некаква ситуација, нели, да учествува. А Русија и Америка не сака да се видат очи, што се вика народно. Колку е реално дека Иран, Сирија, знаеме Сирија и сад во каков конфликт се, Либан, Египет, Русија, Кина, ако сакате, ако земат членка на Совет за безбедност, би може ли да седнат на иста маса за да се договорат за Палестина? Ова е редефинирање на светската политика во моментов. Египет, Ирак, Јемен. Да, секоја криза е и шанса. И Јенике го вика тоа, германскиот социолог, ми се чини. Да. И ја го делам тоа мислење во овој конкретен случај. Само да се подсетиме на следното. 62 година, на ивица на Кубанската криза, кога беше, бевме на ивица на нуклеарна катаклизма светска. Зати што не знаат кога руските бродови кон Куба носат атомско оружје. Да. И ракети, ракетни бази се веќе инсталираат, се подготвуваат. А 80 милји е до американското копно. Значи 120 километра. Што станува? Имаме, значи, по доле
не можеле да бидат односите меѓу Америка и тогашниот Советски сојуз. После тоа, доаѓа до преговори. Настанува КЕПС. Како последица на тоа. Значи, луѓето размислуваат, вика, што е алтернативата? Ако продолжиме вака како со Куба, други уште 2-3 примери, сигурно ќе има светска мајка. Негде ќе пукне, да. Ќе пукне. Берлин, нели, го направи зидот. У исто време се направи зидот у Берлин. Значи, исто како се вие што ми кажуват, имаме Украина, имаме Газа, има ова, има она, така и тогаш. Конго, сериозна војна. Берлин, зид. Кубанска криза. Значи, се натрупуваат криза по криза, криза и да, ако смеам така да се изразам, се опаметија луѓето некако и рекоа, е, поарно да седнеме на маса, нешто да смислиме паметно, се смисли тој КЕПС и траеше со години таа конференција за европска безбедност и соработка и донесе плодови. Така и сега е, аз тврдам и нема да се откажам од тоа, со сето моје искуство и познавање и повикувајќи се на историјата. Па на крајот на краиштата да не беа односите меѓу Америка и Советскиот сојуз такви у време на Горбачов и крајот на 80-тите години и тогаш ќе постоеше опасност голема за светска војна. Кој гарантира дека демонтажата на Советскиот сојуз ќе се завршише на мирен начин? Можеше и тогаш да избие голем конфликт околу тоа и да стане светски конфликт. И затоа велам, дипломатијата нема алтернатива. Ако се сега изгледа вака црно како што е, и е, сепак треба големи напори. Па затоа постои дипломатија. Треба да се биде проактивен, треба да се инсистира, треба да се биде настојчив, треба да се бараат патишта, треба секој дневно нешто да се прави. Затоа инсистирав у среда да се држи веќе Генералното собрание и актуелниот председател на Генералното собрание, господинот Франсис. И тој е од многу мала земја, уште помала од нашата, од Тринеда и Тобаго, но тоа нема никакво значење, тоа ништо не значи. Тој е председател на Генералното собрание. И готово. Може да свика и сите земји членки да седнат, да расправаат и да се види... Специјална седница за... Специјална за Газа, да. За конфликтот. Може ли тука да ве прашам уште нешто, господин Керим, многу е важно. 62 година беше светот на рапна катастрофа, меѓутоа не се кршеше светот. Не се кршеше светскиот поредок, сепак беше поставен. Во право сте негде 88-та, 9-та, 90-та година, едниот дел од светот се разбиваше, другиот остана како многу мокен, и во тој момент се појавиа доволно паметни луѓе, и политичари, и дипломати, да не дозвола да дојде до лом. Сега председателот на Америка, Джозеф Бајден, вели, го читав како изјава, вели, на светот му е потребен нов поредок. И треба да го предводи САД. Меѓутоа, САД веќе го предводат светот, барем како ние памтиме. Од друга страна, Дмитри Песков, мислам се вика човекот, да, вели, подпрлот на Кремљ, вели, ние се согласуваме абсолютно со председателот Бајден дека треба нов светски поредок, само не се согласуваме Америка да го води. Прашањето ми е, дали во овој момент сметате дека, сигурен сум дека ги има, ама вие тоа подобро го знаете од мене, сметате дека има доволно студени глави, доволно луѓе кои што се разбрани и кои што знаат дека ситуацијата наистина е тешка и дека гавалот ја однел шегата, и уште еден-два вакви конфликти ќе дојде до пекол во целиот свет и ќе можат да најдат некое, макар минимално, согласување дека вака веќе не оди. Апсолутно. Ја пак морам да се повикам на нешто што има врска со моето работење дипломатско. Целиот втор дел на мојата најнова книга, «Свет без граници», е посветен токму на ова прашање. Анализа на односите меѓу големите највлијателни земји во светот и кој како го гледа мултилатерализмот. Кина има свое гледање, Америка има свое, Русија има свое, имате
земји како Индија, како неврзаните, кои па имаат своје гледање, сосема различно. И сега се поставува прашањето каде е излезот. Излезот е, како и секогаш, во наоѓање на еден реален компромис кој ќе биде израз на сегашниот однос на сили. Америка више ја нема таа премоќ во светот кој ја имаше. Сега тука е Кина незаобиколив фактор. Едно. Второ, имате колку год да некој тоа поценувачки може да го гледа и веројатно и не го сваќа, една Африка која расте од ден на ден, станува се помоќна и се поголема, за која мора да се води сметка и да се најде место во еден глобален свет. Имате група на БРИКС земји кои се доволно моќни да можат да му парираат на G7. Имате G20. Значи, сето тоа треба да се стави на маса и од сите тие групации да се пронајде еден заеднички именител и да се организира една конференција која ќе ги глобалните односи постави на дневен ред и секој да види каде му е реално местото, а не каде тој би сакал себе да биде, да се, да. Но да тоа не може да биде само со една конференција, предпоставувам. Тоа ќе бидат потребни години и години. Па сигурно, па како перманентно, не, перманентно, па како што беа меѓу како што рековте, меѓу Америка и Советскиот сојуз, тогаш почиваше поредокот врз рамнотежата на силите, на силите, односно на стравот. Немој некој, немој другиот да фрли нуклеарна бомба, да. Не. И сега му е на секого јасно, ништо не се променило во тој поглед, дека нуклеарната моќ значи се и ништо воедно. И само уништување значи. Таа значи во исто време, тоа е чиста диалектика, таа значи и се, а значи и ништо. Бидејќи ако се употреби, ќе дојдеме до ништо. Што значи, треба да се бара друго решение. Другото решение е во услови на глобализација како да се соработува и кои да бидат правилата на играта. Затоа што вие имате земји како Јапонија, например, која е многу моќна, или како Бразил, кои немаат атомски бомби, нити па им требаат атомските бомби, а имаат влијание и моќ, и тоа каква? И финанси. И финанси. Финансите се моќ, меѓу другото и ресурсите се моќ. А имате земји во Африка, еден куп кој имаат страшни ресурси, богати ресурси, големи, и полека излегуваат од тоа сиромаштво, да не зборуваме више за тој колониализам кој владееше на времето кога служеа како поле за колење, бесење, убивање на луѓе и злосторства, кои никогаш не се испроцесуираа за ниједна земја од Конго па натаму. И имате земји арапски, јаки, моќни, како Емиратите и други. Саудиска Арабија. Да, Саудиска Арабија. Значи, сето тоа, да не зборуваме за Европа, Европската Унија, и тука имате јаки земји, индустријски земји, и Германија, и Велика Британија, Франција, Италија, тоа се сериозни, Шпанија. Значи, сите тие земји треба да седнат на една конференцијска маса и да расправаат каков поредок му треба на светот. Никој денес, никој, буквално тврдам и подпишувам и знам дека е така, не ќе може, нити е во состојба, да наметне никому никаков поредок. Тоа не води никаде, да се разбереме. Тоа е нереално и невозможно. Е, сега, ако ми дозволите една паралела, повторно се вратиме на кубанската криза, на тој почеток на деескалација на тогашниот конфликт започна по инвазијата на заливот на свињите, сега, не ли, сетјавате на Куба. Да, како да. Значи, сега, сега да направам една паралела, поинаква, малко и политичка, геостратегешка, но и психолошка, да речам, околу моќта. Дали главните светски играчи пред се сад
ќе се согласат или воопшто може да се согласат на ваков вид на деескалација на ситуацијата пред да пробаат да направат нешто на терен. Се зборам тука нели за тоа што Израел го најавува нели копнена инвазија на Газа, дека оваа ситуација е можна само доколку не успее Израел да ја исчисти Газа, како што велат тие нели од Хамас, тоа практично не значи да влезе внатре и да го окупира целиот појас на Газа. Дали е можно да не се случи овој, како да кажам, оваа демонстрација на сила, на моќ, на воена моќ на Израел пред се, односто прво да се случи обидот за деескалација? Ние не гледаме многу дипломатски чекори овие денови во Газа. За жал, ви кажем на работа. Многу замежливо. Не, отворено ќе ви кажам на работа. Луѓето мислат обично дека дипломатијата е нешто мистериозно, па затворени врати, па не знам, скриени некои игри, ребуси. Не е така. Не е така. Вие да сте присуствувале на средби на највисоко ниво, како се разговарало меѓу државници, тука тешки зборови паѓале. Осем псовки. За тоа не сум чул уште. Дека некој опцу, али сум слушал, сум бил присутен на такви самити, кај што многу тешки зборови паѓале, тучувајќи и зборови дека лажеш, дека не зборуваш вистината и така натаму, дека не ти верувам, дека не е така, туку вака. Значи, што сакам да кажам? Фатална грешка би била на Израел да влезе, да окупира Газа, затоа што тогаш више не е прашањето Хамас, тогаш е прашање на окупирање на палестинците и тогаш ќе има герила, тогаш ќе имаш интифади, тогаш ќе се враќаме 30-40 години наназад и мислам дека не би му советувал. Јас сум пријател голем на Израел и тоа Израел го знае и имам право и тоа да го кажам, сега ќе ви откријам па нешто што е тајна за оние што не се дипломати во Обединетите нации, а за тамо луѓето не се. Единствената резолуција што воопшто во Генерално собрание е усвоена на предлог на Израел и е донесена која бев ја претседател на Генерално собрание и тоа на моја иницијатива. За да не биде Израел изолиран во Генералното собрание, ја им реков, се додека го изолирате Израел од Генералното собрание, не чинат работите, тоа не е добро. Ни за Обединетите нации, ни за палестинците, ни за арапскиот свет, ниту пак за Израел. Дај да го интегрираме, а не да го изолираме. Како? Така што ќе предложи резолуција Израел која ќе ја усвои Генералното собрание. Оти претходно сите резолуции што беа врзани за интересите на Израел беа одбивање автоматски. Одбивање и со огромно мнозинство прегласан. Знаете каква резолуција им предложив? Инспирирана од Охрид 58 година, бев дете, 10 години имав, во Горица имаше прскалки. Тревата се прскаше. И прашав по старите, од каде се, ми рекол од Израел. За да тревата преку лето, нели Македонија многу големи горештини се, и ја уништува, ја гори, и тие прскалки биле технологија нивна. И тоа ми падна на памет и викам, зашто да не донесеме резолуција во Генералното собрание која ќе биде посветена на земјоделието и технологиите во земјоделието, кај што Израел е многу силен. Системот капка по капка е Ливни. Олмерт беше премиер, Ципи Ливни беше министерка за надворешни. Отидов во Тел Авив, ги убедив да ја поднесат. Ја поднесу, ама ми рекоа, ти ќе одговараш ако изгубиме на внатрешен план, ќе добиеме шлаканици од сите во парламентот, зашо ќе ни пропадне резолуцијата. Не викам, ви гарантирам дека ќе биде усвоена. Од каде знаев тоа, амбасадоре, дека ќе биде усвоена? Комунициравте? Затоа што претходно консултирав сите земји членки и видов дека преку 80 земји ми дадоа поддршка и доби Израел 112 гласа за, 33 само беа против. За прв пат во историјата во Генерално собрание? Да.
Зато имате право да зборувате. И се усвои резолуцијата. И тоа беше психолошки момент да се покаже дека Израел треба да биде третиран како интегрален дел. А ние постојано имавме во Генералното собрание еден шаблон, се гласа нека резолуција која го повредува на некој начин Израел, само три гласа се против. Америка, Канада и Израел. Се извинувам што се смеја, не е воопшто смешно, многу е тажно. Да, чудно е малко. И чудно и лудо. Само три гласа во корист на Израел, се друго огромно мнозинство. Против. Е, тоа не сакам. Тоа не е дипломатија. Дипломатија е да го интегрираш Израел, да биде и да се чувствува комотно во Генералното собрание, но за да се обезбеди тоа, мора и Израел да влече такви потези, да не провоцира и се конфронтира со целиот арапски свет, а преку тоа и со сите исламски држави, зашто гледате сега се обидуваат и у тоа да го претворат овој конфликт, демек некој по дефолт има нешто против муслиманите. Што не е точно. Што нема врска со овој конфликт. Овој конфликт не е меѓу муслимани и евреи, овој конфликт за држава да се створи тамо покрај израелската држава. И конечно, како што реков, и овој нон-пейпер настана како резултат на долгогодишно моје размислување, консултација, анализи и све, и го прв пат понудив како кандидат за генерален секретар, сега го обновив и им го понудив на председателите за размислување, за анализа. И мора да се има некое алтернативно решение. Се друго е талкање во место и една игра која се вика црни петко кај нас. Нели, кому ќе му остане црниот петко во раце, а од тоа немаме никој корист, затоа што многу добро рековте преди малку. Малку беше овој проблем со Украина, сега го имаме и овој. Значи, безбедноста е се по загрозена и може глобално да се претвори во сериозен конфликт кој не знам какви се последици може да има, а ние сме тука во жижата на тоа. Ние треба и од аспект на нашите национални интереси да размислуваме. Да. За ова ќе зборуваме во вториот дел од емисијата, мала демистификација на светската дипломатија, меѓутоа и освенување на незините можности објективни од страна на амбасадорот Срджан Керим. Сега следуваат кратки вести, а потоа се враќаме со вториот дел од разговорот. Ги последивме вестите на Алфа, сега се враќаме на вториот дел од разговорот со амбасадорот Срджан Керим. Многу интересен беше првиот дел, во секој случај продолжуваме, се надевам, во ист тон. Запрепме практично на предвестите со конституцијата дека во светот кој што се крши, такав е впрочем и насловот на вечерашта емисија, Македонија се витка и би требало да се снајдеме и да преживееме во овие околности. Вие секоја чест сте понудиле и non papers кој што треба да помогне на светско рамниште да се заштити мирот. Меѓутоа, сепак живееме овде, на овие 25.000 квадратни и нас примерно ни е тоа, ако дојде, не де Боже, големото тоа е се едно, кога зборуваме во светски рамки. Меѓутоа, Македонија, спомнавте, дипломатски не се снаоѓа последниве 30 години, а ни е потребно нешто кое што ќе не извади од оваа жива калва која што се наоѓаме. Најпрво треба да се подсетиме на нешто што е ноторно правило, непишано во светот. Секоја држава, од најголемите, најмоќните до најмалите, во надворешната политика се раководи пред се од своите внатрешни интереси. Гледајте што прави Орбан и Унгарија во Европската унија и во НАТО се. Се сетна со Путин пред некој не само тоа. Турција го прифати се Шведска. Денеска Ердоган, Унгарија уште се размислува под наводници. Против Украина е да почне преговори. Значи, што сакам да кажам? И ние треба така да се однесуваме.
Секогаш во надворешната политика да се поставуваме така како што налагаат нашите национални интереси. Предпоставка за тоа и предусловие да си ги цврсто определиме. Рековме преди малку и за празникот кој разбориме, не можеме ни еден празник елементарен да прославиме и да направиме како треба, благодарение на тоа што ги немаме добро фундиране и дефинирани националните интереси. Да бидеме нација. Оваа држава е, секоја држава е нација, па и оваа. Но оправдањето секогаш беше да влеземе во ЕУ и НАТО. Тоа е примарниот национален интерес. И тука завршуваше и почнуваше се. Не, добро, тоа не е спорно. Тоа не е спорно. Но, покрај НАТО и ЕУ, постои цел еден свет, друг, каде што исто треба да се води сметка, да се развиваат односи, да се дефинираат интереси економски, политички, културни, како и год, за да си имаш своја една позиција добра, но најважно е секоја надворешна политика е во концентрични кругови. Првиот круг ти се комшиите. Вториот круг по широкиот регион, третиот круг е ова што го збориме НАТО Европска Унија, али има и четврти круг, другиот дел на светот. А тој другиот дел на светот не е никој друг, него Кина, Бразил, огромни континенти, Африка цела, арапскиот свет, Египет и така натаму. Но контрапредвањето секогаш ќе биде, ние сме премногу мали за такво нешто. Не, најдобро да следиме не, само она прва траекторија не, и толку. Не, ние сме премногу мали за да претендираме да учествуваме во водење на светот. Али не сме премногу мали за да се раководиме од своите интереси. Ја за тоа зборам. И тоа мора постојано да ни биде во главата. И оперативно. Е сега, за да оваа држава делува кон надвор кредибилно, значи веродостојно, сериозно, да биде сватена и треба сериозен ремонт. Под сериозен ремонт, подразбирам, не само да се насочуваме како што пред некој ден беше случајот кога холандскиот амбасадор не држеше со право од негова гледна точка придики, туку ние самите да се фокусираме на се, на политиката, на дипломатијата, на правосудството, на извршната власт, на собранието. Сето тоа е поврзано, тоа се врзани садови. Не можеш ти да имаш добро правосудство ако политиката не функционира како треба. Ако политиката не функционира како треба, не може ни дипломатијата да биде како треба. Ако извршната власт и собранието не функционира како треба, значи ништо не функционира како треба. Затоа велам сериозен ремонт, каде што ќе се воведат некои цврсти правила. Прво, политиката не смее да биде подраче на богатење на поединци, на групи, на партии. Туку успешните политичари кои можат да дадат резултати, како што има успех во бизнисот, така може да се мери и успехот во политиката, треба да се наградуваат не само со нов мандат, туку и со можност утре да идат во бизнис на водечка позиција па да заработат добри пари. Така у светот тоа функционира. Но кај нас кога се преземе власта, се брза да се укаже. А не да се ти убуташ што побрегу и што можеш помоќно да се лоцираш во политиката, за да може од тамо да се црпат средствата. Па после да правиш со и бизнисот на тој начин да го насочуваш, да и тој биде врзан за политиката. Па нашие, па нимние. Па овој ќе го финансира, ќе не финансира нас, овој ќе финансира. Не. Додека тие работи не се постават како треба, затоа мислам дека овие избори се многу важни избори. И дека е многу важно што поскоро да одржиме избори, за да даваме можност на една нова генерација на политичари кои не се компромитирани со одминатото на било кој начин, да ја водат државата и да им се даде можност, евентуално ако
биде тоа изводливо и два мандата, но да не извадат од овој ќорсокак, затоа што ова што сега го гледаме е навистина, како да кажам, гротеско. Пазите, вие очекувате од Франција да ве подржи, да влезете во Европска Унија и цело време инсистирате на тоа дека наводно опозицијата е проблем, инаку готово. Речи си... На врата, не, готово, ќе ни се отвори вратата и само што не влеговме, ама имаме некоја таква незгодна опозиција да антиевропска и ни пречи, а не гледаме прости факти. Погледайте под од времето на Макрон колку е заострено законодавството и кривичното право во Франција и санкциите. Нека земат, имаме амбасада тамо, имаме тука стручњаци, наши правници, нека погледат. Значи, додека Макрон иде на зацврстување, заоштрување на мерките, ние направивме сега закон со олабавување. И сакаме тој Макрон и таа Франција да не подржи. Истото важи за Холандија. Како ќе не подржи? Кога ние се движиме спротивна насока од тие две земји кои ни прават пречки. И не сакат да ни гледаат ни с прсти. Па смешен би бил Макрон у очи на своите гласачи на себе да поддржува земја која ги олабавува мерките врзано за кривичниот закон, а он цело време од месец у месец, од година у година го заоштрува. Значи, елементарни работи луѓе ние превидуваме, ни проаѓаат слонови покрај нас, ние не гледаме. Ама бараме тука, кај нас, негде завера, дјаволи, кои не даваат ете ние да влеземе. Еден од тие дјаволи, после ова изјава ваша, кој што е антиевропски дјавол, ќе станете и вие по оваа емисија. Тоа треба да биде јасно. Штом ќе се нападне власта, согласуваме целосно дека целова ситуација, начин на кој што се водат институциите, владата е гротескна, но мораме да комуницираме, да дебатираме. Се работи за поделба која што власта упорно се обидува да ја наметне, дека има во Македонија покрај низа други поделби и ваква поделба. Антиевропски и проевропски. Вие од вечерва сте антиевропски. Еве, ја вас ве замолувам, а и сите ваши колеги од сите телевизија македонски, кои сака нека излезе на маса на Мегдан, не да се тепаме, да се караме, да се вредјаме, со аргументи да разговарам било кој ден кај се појави, да видиме кој е по-антиевропски расположен, ја или тој некој или таа, нека дојдат на маса. Па јас сум единствениот што има подпишано со Европската Унија договор за стабилизација и асоцијација пред 22 години. Во Загреб, така. Да, и од тогаш до сега ништо се нема случано. Значи, ја имам право на тоа да бидам чак и критичен во однос на некои прашања врзано за Европската Унија, зашто ја имам за себе квалификација и документ кој сум го подпишал со нив, не ветување, не и тоа у најтешко време, во време на конфликт меѓуетнички овде, се подпиша таа. И тоа е единствен документ што го имаме опиплив со Европската Унија. Договор за стабилизација и асоцијација. Да, така е. Но, при тоа, раководејки се, пак ќе се вратам на почетната теза, драга, од нашите интереси. Не подпишавме капитуланска спогодба за стабилизација и асоциација, кај што ни го променија ни името, ни презимето, ни бара со Бугарија да се договараме, ни со никого ништо, туку едноставно да си ги решиме нашите односи во државата. А ние имавме тогаш една коалиција со ДПА и ВМРО и Либералната партија, која функционираше така како што функционираше и успеа да ја направи таа спогодба за стабилизација и асоциација и освен тоа и да го доведе американскиот државен секретар во Скопје во посета и разговори и средби со сите министри од регионот 13 за надворешни работи и да
jedinstvena poseta na jedan makedonski predsedatel u Belata kuća, isto u toj period da se sluči, a to je na pokojniot vtor predsedatel Boris Trajkovski, kaj George Bush, kaj šo se beše dogovaralo prašanje to za ustavno to priznavanje nimeto. Ja sam istorijski svedok na to, koga Bush mu veti na Trajkovski pred mene, deka to ako se sluči, to se sluči. Znači, da zboruvame so fakti. No 20 godini podozno... Da, so kvalifikaciji, vakvi, etiketi, anti-evropski, ne-anti-evropski, to ne prihvaćam nikomu takvi... Ne prihvaća mene ni, jeftini, iako i nije sme tamo stavljeni, votan ili anti-evropska grupacija. Se pokaže sada da kažem neka во пресредна изборите, дали ќе видат заедно председателските парламентарни, нема да видат заедно, не е важно, се очекува да власта да се обиде да направи белото црно, црното бело. Во таква ситуација, вашата теза, да го наречам, еве, нон-пейпер за целосен ремонт, е многу тешко да се спроведе. Власта ќе оди на целосна поларизација на обштеството. Чуди на закан, не веќе слушаме од повеќе луѓе дека ако не поминали уставните измени, некои села ќе се отцепеле, ќе трнеле сами кон Европската унија, дека ќе има етничка дестабилизација, дека ќе има Таравари бараше дводомен парламент, дека нели ќе има сериозни етички тензии во државата. Како тоа да се спречи сега од големата слика, нели глобалното поле, сега се враќаме на Македонија каде што исто така постојат сериозни тензии помеѓу општеството. Среќа без војна за сега, без крв. Таа поларизација постои во многу други земји. Меѓутоа, мислам дека нашиот систем политички има и покрај сите слабости и грешки, што се правени доволен капацитет да одржи едни демократски, регуларни избори и тој што ќе ги добие изборите, ќе има право на мандат и не само мандат, и сите други права што произлегуваат од тоа, да ја води државата кон Европа, но се разбира со одредени корекции кои се нужни и кои се можни. А ако некој мисли дека се ова што е направено предходно било исправно и било на место, тогаш ние веќе ќе бевме на големо ќе преговаравме со Европската унија. Ама очигледно не е. Самиот резултат што не сме, а тоа не е, никој никому магла нека не продава, дека ако нема двотретинско мнозинство и собранието не го усвои овој предлог, дека тоа ќе биде причината што не преговараме со Европската унија, тоа е политички слепец или е провокатор за мене. Сериозен политички аналитичар, сериозен политичар, ова не би го купил за ништо, за никакви пари. Таа теза дека тоа ќе биде причината и тоа е антиевропскиот печат што ќе исудри на Македонија, ако ова двотретинско мнозинство не пройде. Не. На кантарот... Тоа е такво упростување на работите. Добро, ама тоа е за очекување. Амбасадоре, вас тоа мора да каже нешто. Добро, горам во политиката, се е дозволено, па и такви флоскули да се употребуваат, но секојаш се гледа резултатот. На кантарот на дипломатијата, усменивме името, потпишавме договор со Бугарија, каде што се само поништиме во голем степен, требаше ли да добиеме повеќе од тоа што го дадов? Апсолутно. Тоа воопшто не е прашање. Па ни беше ветено и ни беше кажано. Ја не знам, ја не сум учествувал оперативно во тие разговори. Ама тоа што ни беше кажано како граѓани, како аналитичари, како луѓе кои пратиме и професионално и како год сакате политика и дипломатија, нас ни беше кажано дека после преспанската спогодба ни е отворена авенија, автопат на кај Брисел, ние се неаме ни макадам патче на кај Брисел. Ни шума идеме, по шумски патеки. Што зборуваме ние? Мене ми е совршо јасно. Не. Така да, тоа не проаѓа. Тоа не проаѓа такво објаснување, ни типа
može nekoga da impresionira. To je jedno. Второ, sveduvanje na odnosite sa Bugarija, koji se od bilateralan karakter. Što god da raspravljamo, da li god se Delče, da li sme nastanale 44. Da li bile okupatori ili bile spasitelji ili administratori, nemojte me molim, pa to je neseriozno. Pa dajte, politika ta je preseriozna rabota za da čovjek padne na to nivo da rasprava. Ova, takvi rasprave mene poveće mi dolikuvat u kafani da se bavim, kafejanski. To je na masa, u momentu nije to, dozvoljiv me da go stavime na masa, ja suglasam s vas, no nije de facto go imame to. To je del od pregovoračkata ramka, golem del od ovije prašenja što se za nas smešni i grotestni. Pa zato što se vlečeni pogrešni potezi ili ne sme informirani što na vistina se slučuvalo koja se razgovaralo i pregovaralo. I u to ne su miše siguran. Da li baš bilo tako kako što ni se servira. Zato što od kada je od jedna se izleze so Bugarija prašanje to primordijalno, glavno u odnos na Evropska unija. Pa čekajte, vemola. Porano beše pravo sudstvo, korupcija, ne znam, site poznati rabotišak i znajeme i sigi znajeme nije se imame muvata na kapata narodske rene i realno postoje, i znajeme. Međutom se ja izlaze deka ne je to, tuku Bugarija i istorijata su Bugarija. Pa nemojte, pa ima i ta Evropska unija svoja istorija. Pa kako Slovenija i Hrvatska ne, koji ima seriozan teritorijalni problem i den denes akvatorijalni, pa to ne izlaze problem. Da ne zboruvam za drugi zemlji členki, za Kipar, amputiran. Podeljena država. A Irska i Velika Britanija? Kako vlegova Irska i Velika Britanija? Ne se priznava granicite. Irska se vika Republika Irska, kaj ovija, a kaj niv se vika samo Irska. Kako to tamo ne izleze problem? Sam moram da ve prašam. Problem od ne Bugarija, nekoj drug u Evropskata unija? Apsolutno. Fatig, kako se ne rekao, umor od proširuvanje? Da, problem od je sama ta Evropska unija, zato što u Evropskata unija ne postoji jedinstvena strategija i soglasnost da li da se prodolži proces od na proširuvanje ili prvo da se izvrši prodlabočuvanje na unijata, pa od tamo site oni je modificirani predlozi na Francuzite, so poveće krugovi, so politička konferencija. Sve to je, kako da kažem, baranje na nekoj kompromisi i surogatni rešenija, zato što ne može ključno to rešenije da se najde soglasnost, a to je da li da se prodlži i da se kompletira proces od na proširuvanje, pa potom da se ide na prodlabočuvanje. Tuka postoje seriozne razlike među samite zemlje členki. Pa vidite kakvi konflikti imate okolo izbeglicita i okolo Schengen. Gledajte Schengen, što se slučava? Schengen ima, Schengen nema. Slovenija gdje zatvori granice sa Hrvatskom i Ungarijom. Izbeglici vese od situacijava Gaza, Sirije, to Italija vika ja moram da uvedam kon Slovenije, Slovenija vika ja moram kon Hrvatska i tako natamo. Znači, tuka ima po krupni, po seriozni problemi. Ja ne velam deka nije treba seja na to da se vadime i to da ni bide alibi. No, sakam da ukažem na to da nemoj nas nekoj toliko da ne impresionira, da mislime deka samo našite problemi, da tako kažem, i deficiti koji gi ima, se problem od što ne napredujemo. Ne je tako. Ne je tako. Po kompleksno je, po široko je prašanje to. Ne je ni to nikakva tragedija, no tako treba da se razmisluva i tako da se postavat rabotite, a ne crno-bela tehnika da ne se prodava. Rešite ga ovo, se obugarite i gotovo. Med i mleko. Nema da bude tako. Niti je tako. Barom samo realno, trezveno gledanje na rabotite. Nikogo nemam namera ni na krst,
da razumem niti da osudujem, ali nikomu ne dozvoljavam da se poigruva sa politikata, pa i sa nas, preko toga što će ni objasni. Nema, a, uše ova ostane, spugari da reše i gotovo. Letnav me. Ne. Ke leta me u mesto. Žal mi je što ovde kad mora da završim emisijata, međutoa vlegov me v 90 minuti po polnog, ambasadora Srđan Kerim, blagodarim za gostovanje. Ja vam blagodaram i se nadevam deka ne gi zamorih me gledačite tako da zaspijat. Sigurno deka ne. Počudovani gledači, toa veše se za večerva u 15 časot repriza da izdanje nova emisija. Ja siguram i se uvame sa novi gosti v 22 časa i 30 minuti. Do toga šprijatno.